Одлучив на еден ден да живеам здрав живот. Тоа значи легнување во 11, станување во 7, здрава исхрана, трчање, вежбање, пливање и уште многу други здрави навики. Целта на ова да видам дали еден ден може да ми го смени животот. Ајде, добро вечер на сите, добро дојдовте во ново видео. Денес снимаме 24 здрав живот, како што видовте на почетокот од ова видео. Е, сега часот е 11 и 2 минути, јас си легнувам за да можам да станам во 7 сабајле, затоа што правилно е да се спие 8 сати и тоа е, мислам дека спаѓа во здрав живот. Така да јас се легнувам, а ние се гледаме сабајле. Така да, поздрав. Добро утро на сите, само што станав, сатот е 7:20, малце се успав, не можев да станам, некако ми фали сон, не сум доспан, а точно 8 сати спиев, али не знам. Така да сега да станам и почнуваме со здрав живот. Океј, откако измивме заби, измивме лице, сега е време да направиме некои вежби, како што идат склекои, стомачни и така некои други вежби. Така да ги направиме тие и можам да го запалам мотарон, да одиме на трчање, па да јадам нешто здраво, така да мора денов да го направиме тип-топ да ни види, така да сега идеме да вежбаме. Бре, и десеттиов едвај се кренав, така да идеме сега 10 стомачни. 10 стомачни направени, така да сега да запалам моторот и ојме да трчаме. И мој да јадеме чорба, мој да јадеме, ќе видиме нешто здраво, ќе јадеме, така да идеме. Тоа е тоа, се облековме спортски, значи, видете ме, онака сум баш као некој спортски тип, за да се знае денеска што правиме, значи, 24 сати здрав живот, ме разбирате? Така да идеме. Само што стигнав на тракава за трчање, се смрзав реално, значи, ги ставив слушалките, така да сега име надолу и таму има ресторан и валјда таму ќе јадеме нешто чорба, она, така да идеме. Дававме ресторан. Една телешка чорба, ако може. 5 minutes later. Само што ми донесе, леле, како изгледа и. Е, значи, леб, чорба, тоа е тоа. Малце врена, ама стварно е убаво. Уф, тоа е тоа, ја изедовме цела, значи, видите, ништо нема остави. Мислам, малце, па и ова нема да му го оставам, ќе вака ќе го собериме. Пак остана, леб остана уште, ама не можам цел. Завршивме со јадење, значи чорбата така ми легна, леле, што беше таа, сега не ми се терча, заборавив тоа да кажам. Така да сега надолу ќе си одиме она лагано чилка и моторон. Да го земам моторон, терам дома, да едитирам некој видео и после пак одиме на вратило на акција, има да вежбаме. Така да се гледам од кај моторон. Стигнав јас дома, таман реков да легнам да одморам. Таму еден багер, работат, штракат, сега кога ќе земам еден стап, едно железо, кога ќе му појде онаму и ќе виш што ќе ги најде. Ја, луѓе, извините, јас малце дремнав, а имав работа за едитирање, сатот колку се направи? 12:23, ја. Тоа е, се успав. Имам за едитирање за Хецплей каналот, а да го едитирам до 1 сатот, тоа имам уште 40 минути и после одам на вежбам да се кревам, згибои да правам и тие работи. Тоа е тоа, дечки, сатот се направи дали 6, јас едитнав пола. Дојдов некаде до кај трета минута, еве, тоа што стигнав. Многу бавен сум во едит. Луѓе, само што дојдовме, значи, не снимав дома, за да не биде видеово као дома, напред, тргам, ваму, таму, значи, дојдов да вежбам тука на, има вратила за кревање, си земам вода, ово, она. Така да сега почнувам со тренинг, не можам многу, ама колку можам ќе се кревам. Така да, ајде почниме. Имам тука вода, тука немам ништо, само ова од камерата ми стоеше, така да, ајде да почнеме со тренинг. Луѓе, сега пред тренингов да се загрееме, дека не се кренав и почнав дека да ме воспалбе, така да дур не се загрееме, значи, немојме така да почнеме. Идемо. Уф, четири. Ај, за старт е добро, значи, чекај само што почнав да вежбам. Ќе пробам, ај, во серија четири. Слабо, слабо, ама ќе пробаме да се затегнеме. Дечки, како што гледате, видите, овде има за справа. Е, сега, тука има гума и со другаров ова врвцава, нешто ќе закачиме и со ова дрвчево, ќе направиме за трицепс. Справа, ако можеме да направиме, ќе биде супер. Ево ти homemade. И тест на справата, е, се скина. А знаев дека ќе се скини, знаев. Дечки, ќе пробам нека нова справа, мене ми текна, значи, ќе се држа и да пробаме. Шест. Па, не знам за шо е справава, ама ми личеше интересно, овој си реков, ајде да се покривам од долу. Сега да направиме малце за грб, некоја серија, таа да застанвиме. Ге, идеме да направиме барем скват. Да, да. Еп, ми избега, немам рамнотежа за оваа работа. Доста е пет, дека трети на пливање дојме. Луѓе, тоа е тоа за тренингот, значи да се чувам, значи да не вежбам онака фул, фул, дека после ќе одиме на пливање, ово, она, сега одиме до продавница да земеме нешто здраво. Ја планирав нека туна да земам, може и туна да земам, ќе видиме, таа да се гледаме од продавница. Стигнав продавница, се да имаш ќе земам, ама туна дефинитивно земам. А види технички, значи, парче 65 ти ова, другава иста е, значи, само што е сецкана 40. Па поќе ти стои две вакви да земаш. Ај, не, една доста е. Браво, ни вилушки, ни ништо нема те. Како ќе јајме сега? Што ќе земеме од овие? Ова е нож, ама ќе се потрудиме некако да јајме. Пријатно. Зедов туна и зедов нож, не знам како ќе мојме со ножов да јајме, ама ќе се снајдам. Ќе одиме сега во паркот и со другаров ќе јајме заедно. Враќам ја назад, ќе земам исто вако код другаров. Јас овие влегов платени, бе, сега. А мисли сега ми нешто плати ги овие, а овие веќе ги платив, е. Уоу! Ја ги ставиме сега работи. Леле, преска што ми се си продавница, леле, падна и ова, аман. А, кај што бе продавница и се вратив по ова, нели, да купам. И овие што ги имав, што ги платив, си ги ставив џеп и таа ми вика: „Шо крадеш?“ Не крадам, викам, ги купив овие, платени се, сега бе. Ајде да пробаме со ножов да видиме како ќе јајт. Како ќе јајме, како ќе јајт. Малку грозна ми е оваа туна, ама. Нешто поубаво туна нема, дефинитивно. Golden file, значи да го отвориме фајлов. Баш добри фајлов. Тоа е тоа, се најадовме реално за 80, 90 денари, тука беше цената негде, преубаво се најадов и плюс све здраво беше тоа што го јадев. Значи, гледате, ако сакате здраво да јадете, значи, многу е поевтино од нездравата храна. Е, сега, ојме на пливање, значи, додам дома шорцови да земам и се гледаме на пливање. Само што дојдов на базен, еве тука сум во собликувална, значи, ташната тука, имам шорцови зедено, се вратив дома и ме казне за кацига што не носев, али добро, не, нема везе. Да ги ставиме клучевите тука, овде е безбедно, никој не кради, само да знаете, значи, градски базен е ова. Сатот е 3:51. Ја имам тука до 4:51, таа на еден сат е, мислам, за еден сат платив. Има тука две врати. Ќе Ќе пробам ова. Е, таа била точното. Ете, Огозенов право, некој си пливат. Значи, сами сме во Огозенов, тоа е топ. Ќе ставиме тука. Иначе влегов јас еднаш под туш, затоа што мора пред да влезеш во базенов да се истушираш. Реално водава многу ладна е во базенов, не идете, немојте во ладна вода. Таа да се идеме да испливаме. Умрев. Немам кондиција за пливање. Летото ич не пливав. Леле, едва испливав, еј. Седнавме малце да одмориме, значи, испливав и после оф камера, што се вика. И сега ќе ставам камерата тука, да имате first person јас кај што пливам. И мислам дека доста веќе, пола сат сум овде да се стуширам и да одам да земам некоја протеинска супа. А за вечера не знам што ќе јадам, ќе го прашам ChatGPT за вечера. Леб денес, значи, не јадов. Од сабајле ќе пробам цел ден без леб. И ако убо ми тера, реално една недела без леб, она, ќе си јадам вака нешто. Таа да идеме да допливаме. Океј, идеме да слезиме сега, не знам колку добро ме слушате, леле, уш поладна е вода, бе. Бреј, бреј, бреј. Уф. Реално ова е, мислам, добро, ова не е базен за да уживаш, ова е за пливање. Ама многу ладна е. Уф, добро е. Ајде, застанеме ова. И, ајде, тргнуваме. Дечки, тоа е тоа од базенов, значи, испливав доста круга и за мене, значи, оф камера, значи, он камера, извините, направив четири круга, а оф камера едно 10 направив, таа да се стуширам сега и ојме за дома, мислам, ојме са продавница да земеме нешто, па после дома. Сега се стушираме тука, овде не е вода, ама ојме да ставиме ова. Не, нема топла. Еве, дојде, о, бри, бри. Реално платив за еден сат и седев само пола сат, али тоа е, мислам, требаше да му речам да платам за пола сат, 150 денари, а 250 денари е сат. Ама, да, нема врска, да се облечиме и да тераме. Вади клучот и да видиме сега тука све во камно име што ќе пазариме. Па ви, мај ми и банана, пример, ама не, не ми се јади банана, не. Има дома супа? Океј, ајде. Нема да земеме супа, дека дома има супа, затоа што, зашто да даваме пари, ме разбирате, таа да ојме дома тоа, џабе влеговме. Само што стигнав дома, камерава изгорев од снимање, значи, пали гасни, пали гасни, значи, уште од вчера ко легнав од сабајле, пали гасни, пали гасни, пали гасни. Леле, ле, каква е супава, така на базен сум гладен, сега ако ќе фата едно по едно лажиче, одма ќе изедам, хеј. Ама ова доста, ја чистам. А, таман му е. Вака сега јас ќе ти кажам, аха. Позимам ја ова да не врено да ми изгорит. Ми е срам да пукнит. Уоу! Е, не зедов кутлача. Мамо, дај бе, најди ја клучава. Ја најдов. Од кога свртив 70 круга. Море, сабајле чорба. Сега туна и нешто, пршут. Пак супа, ле, ја ќе ослабнам уште толку, еј, леб денеска немам стаено. А, како убаво е, не се жалам. Не глумам, не глумам, сериозно. Сериозно е врено, не глумам. Надвор полека се стемнува, сатот колку е бе? 6 е часот. И да, да подмориме, да завршам видеото со едит и да јаиме вечера, па после сум на роден ден и се приближува некаде крајот на ова видео. Бле, дај да си го доедитирам видеото. What the fuck? Ја ова го немам напишано, стојте, стојте. Не, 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 ја ова го немам напишано. А, од денес ќе се клучит врати. Не, не, ја ова го немам напишано. А плюс Х шанси немам. Кој е влезен дома, раците да му се искршат ова кој го има напишано. Ви не се бриши, ви гачкат. Е, веќе е подруго. Ај, пали да го едитирам, дека на роден ден треба да одам. Луѓе, се враќам јас за дома. Завршив на роден ден кај другарот. Значи, можам само да ви кажам дека смрзнав. Преладно е надвор, леле, колава на три пати истата ми излегве. Само jednu želju imam, veruj mi samo, da život sreo. Абе, што се губам, дар паднам. Чеки, се гледаме од дома. Ух, само што стигнав дома. Замрзнав во прстиве, веќе не е за мотор и моторот сега уште еден месец и ќе спакувам и веќе нема возење. Та да сега, затоа што колку се направи сатот, чекајте да видите. Ајде бе, телефонов, колку ме нервират. Вака, сатот е 10:57. Е, ја вчера легнав во 11:05, сега нема да легнам. Сега ќе растурам рута, вали, ај за видеото толку рано легнав и станав. Та да сега вечера и сега да јаиме нешто здраво да вечераме. И тука е крај на видеото, ме разбирате? Та да, ајде идеме да скухаме нешто. Тоа е тоа, си спремив, значи, видите, еве. Значи, салата, она, домати лесни некои, она, кисело млеко, сол, ма, не е здраво, ама кашкавалчињова здраво е. И тука вариме две јајца. Сте денеска пари базенов, она. Значи, со земај се мал, значи, мора да се чуват. И таа да ChatGPT ми кажа, што да јадам, ми вика домати, патлиџани, даде домати, как се викат. И солце ова. А што ми звони, да, значи, во видео ми звони, ме разбираш, ама тоа е. Ај. Ми звони ти, ми вика што бензин му ставаш во моторот. Дали постои толку неписмен човек да не знае во мотор 50 кубици шо бензиној? Бре, дај ја да почне да се нервирам. И што не сте, иначе јајцето едно е готово. Ајбе, овие кашкавали ве сметет. Да, туриме вака сол, затоа што реално јајце варено без сол кај мене не помини бит. Е, сега, значи, сега кога ќе појадам. Ева, ој, многу живо, ева. Ај. Ја, ако не си изгорам, кој друг? Кој друг? Оф, леле, колку ме боли стомакот. Леле, мајко, ова е лекција за вас, гледачи, луѓе, пријатели, браќа, сестри. Колку и да сте гладни, ве молам, јадете со мера. Еве, ја јадев, значи, стварно бев гладен и ми се јадеше. Ама треба да јадете толку колку што треба, а не ако сматрате дека сте гладен и да јадете премногу од тоа, еве, значи, сега не можам, не знам ни како ќе заспијам. Оф, леле, кичвата, и кичвата и ме стомакот, све ме боли. Да, да се гледаме ние во наредно видео, а до тогаш, чао!